Благодарам, председателе. Почитуван заменик министер, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност. Денес на ова пленарна седница зборуваме за донесување на предлог закон за материјално обезбедување на невработените лица поради приватизација на предпријатија со доминантна собственост на државата, и ова е трето изменување на овој закон кој што е во рамките на нашиот мандат, кој што го поминуваме како пратеници. Излегов да зборувам во однос на овој закон, бидејќи е во прво читање треба да донесеме и несомнено дека сите заедно ќе гласаме потреба од негово донесување, да искажам ретко убаво чувство на пратеник, кога се носи закон, а знаеш дека тој закон ќе биде целосно имплементиран. Кога се носи закон врз основа на одредени анализи, на тим од Министерството за труд и социјала, предводен од министерката Мила Царовска, кој работи посветено на решавање на проблемите на граѓаните. На сите граѓани. Нема да ја ширам дискусијата што све сме направиле во рамките на Матичната комисија за труд и социјална политика во сферата на социјалата. Сега ќе се задржам на овој закон и ќе кажам дека навистина она што го ветивме, ние го правиме. Еден од колегите реплицираше и вика зошто тоа не го направивте на почеток. Ќе кажам зошто. Затоа што секогаш кога се донесуваат вакви закони, треба да се направи анализа и треба да се знаат финансиските импликации и треба да се знае колку ние имаме во буџетот за да можеме да одвоиме. И ако основата на првата верзија која што ја донесовме на законот за популарно речено обештетување на стечајците, односно материјално обезбедување до нивното пензионирање, беа 15 години работен однос во предпријатие со доминантна собственост и уште да имаат навршено сушност жени најмалку 52 години, мажи 55 години, ние едноставно овој закон во оваа е веќе трета верзија го надоградуваме и го прошируваме кругот на луѓе, паталци, кои што навистина не земајќи во предвид кој и како овдека бил повеќе или помалку виновен, сите биле виновни од осамостојувањето на државата. Меѓутоа, нивната голгота, очигледно дека некој кој што можеби претходно 11 години бил на власт, воопшто не можел да ја перципира и си донесувал закони во 2008, 2011 и 2014 година, со кој што ги обештетил само оние за кој што сметал дека треба да ги обештети, и нивниот опфат во 11 години почитувани владење на ВМРО ДПМН е се 4400 граѓани стечајци. Со овие измени кои што се случуваат во последниве, значи 3 години, од кога стапивме ние во мандат како пратеници, меѓутоа 2,5 години цели од кога дојде на власт новата влада, предводена од премиерот Зоран Заев, се обештетени досега околу 11.000 стечајци, и сега со оваа нова измена всушност ние предвидуваме и е предвидено да се обештетат уште 1000 стечајци. Како е тоа добиено? Добиено е со апликацијата во Агенцијата за вработување, со апликацијата на стечајците, кои што од почеток нормално аплицираат, и при тоа оние кои што првичните услови, кои што беа како основа и се уште се влечат како основа и во сиве измени кои што ги носиме, всушност аплицирали и на некој му фалела или 1 година старосна година, или можеби се, како што кажавме, се во предпријатието се изменил матичниот број на тоа предпријатие со доминантна државна собственост, или пак и за некоја година од стечај, која што на почеток беше од 1 јануари 1995 година, сега ние го прошируваме од 1 јануари 1993 година со оваа измена. Всушност,
му даваме шанса според анализата која што е направена и според тоа колку пари располагаме во буџетот, колку сме обезбедиле за нив, да биде опфатот што поголем. Јас овдека би сакала само уште еднаш пред нашите граѓани да потенцирам дека со новата измена која што се предлага во овој закон, невработено лице во смисла на членот 1 се мисли на стечаец, односно на лице кое што треба да добие невработено лице одреден паричен надоместок, е опфатено. Лице кое било најмалку 15 години во работен однос во предпријатија со доминантна собственост на државата, утврден со М1, М2 образци, на кој работниот однос му престанал по основ на стечај, ликвидација, технолошки вишок, во предпријатие со приватизација на предпријатието под услови истиот да бил заснуван додека предпријатието било во доминантна собственост на државата и при приватизацијата да не дошло до промена на единствениот матичен број, а доколку дошло до промена на единствениот матичен број како субјект, предпријатието да произлегло од предпријатие со доминантна собственост на државата, кој на денот на поднесувањето на барањето според член 6 став 1 од овој закон е на возраст од најмалку 52 години за жена и најмалку 55 години за маж, кој остварило право на паричен надоместок по 1 јануари 93 година, досега беше 95 година, кој од 30 јуни 2019 година до денот на влегување на сила на овој закон не било во работен однос. Тие лица ќе добиваат материјална помош во висина од 34% од просечно исплатената месечна нето плата по работник. Она што е важно, дека овој закон не се однесува на оние лица кои примале испратнина поголема од 12 месечни плати во висина на просечната исплатена нето плата во Република Северна Македонија до дадениот период. На Комисијата за труд и социјална политика нагласив дека како пратеник од општина Охрид имам податоци дека со првиот закон во 2017 година во Охрид биле опатени 201 лице, граѓанин, стечаец од општината Охрид. Со новата измена во 2018 година уште 85 лица или досега имаме вкупно опатени 286 охриѓани кои што примаат 34% месечен надоместок од просечната исплатена плата во државата до нивното пензионирање. Се надевам дека со оваа нова измена во мојата општина и во цела Македонија ќе се опфата што поголем број на луѓе. Се надевам дека во Охрид барем најмалку уште 50 на луѓе ќе добијат ваков надомест и одговорно кажувам, бидејќи во нашето ЕМО, Охридското ЕМО, се случувала голгота, која што по ниту еден основ не може да бидат опфатени луѓето врз основа на овие поставени основи на законот за обештетување на стечајците. Јас како пратеник дека ќе се борам да на некој начин на тие луѓе со посебен закон бидат опфатени, бидејќи на вистина тие луѓе беа изложени на голема голгота. И не се многу. Верувам дека такви има и во другите општини. На крај, само да кажам дека го поддржувам и кажувам дека има потреба од донесување на овој закон и дека ние, како пратеници, кога се работи за вакви закони, навистина треба да гледаме малку подалеку од своите партиски штабови, да се грижиме за сите, независно сите луѓе заслужуваат еднаков третман. Кај нас, посебно јас ви кажувам, за мене, она што ќе го кажам како збор, е збор. Дадениот збор важи. И како што кажав, овдека мојата идна заложба ќе биде решавање после опатот од оваа трета измена на законот,
офаќање на оние луѓе, мислам дека во ЕМО се највеќе, некаде 70-тина, меѓутоа ги има и во Кодекс. Ви благодарам. Реплика. Панчо Мино.